Дневник на канал Плюс телевизија, добро вечер, да ги проследиме настаните на денот. Владина помош за вработување надвор од местото на живење е новата мерка на владата која има за цел да ја поттикне мобилноста на невработените лица согласно потребите на пазарот на трудот. Граѓаните и компаниите со долг кон јавното предпријатие ИСАР Штип деновиве мора да го утврдат терминот за плаќање на долговите. Нема да се толерираат должниците. Денес во Штип започна 31-то издание на фестивалот на забавна музика Макфест 2016-та, а годинава тоа е со предзнак меѓународен поради учеството на 7 странски интерпретатори. Синдикатот на работниците во управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани на Република Македонија денеска постигнаа компромисно решение на средбата со председателот на Судскиот буџетски совет Зоран Караджовски. На состанокот била постигната заедничка согласност да се престане да се бараат списоци за оние што штрајкуваат, како и да се одложи примената на одредбата од законот со кој сите кои штрајкуваат добиваат само 60% од платата. Председателот на УПОС Пецо Груевски ова го окарактеризира како компромисно решение со цел да се овозможат преговори со Министерството за правда. Судските администрацијци потенцираат дека нема да се откажат и нема што да изгубат, бидејќи платите и онака им се под државниот просек. Уште вчера најавија дека од понеделник е можен и штрајк со глад. Владина помош за вработување надвор од местото на живење. Ова е новата мерка на владата на Република Македонија која има за цел да ја поттикне мобилноста на невработените лица согласно потребите на пазарот на трудот и тоа преку финансиска помош и поддршка која има за цел да ги охрабри и мотивира лицата да се вработат надвор од местото на своето живење, а со средствата кои ги добијат да можат да ги намират трошоците за евентуален престој во друга средина или пак секојдневен транспорт. Финансиска помош за мобилност на работна сила е една од мерките преку која владата преку Агенцијата за вработување го подржува потикнувањето на вработеноста и обезбедувањето на нови работни места. Мерката има за цел да ја поттикне мобилноста на невработените лица согласно локалните потреби на пазарот на трудот, и тоа преку финансиска помош и подршка која има за цел да ги охрабри и мотивира овие лица да се вработат надвор од местото на своето живење, а со средствата кои ќе ги добијат да можат да ги намират трошоците за евентуален престој во друга средина или пак секојдневен транспорт. Мерката е корисна и за работодавците, за компаниите кои имаат потреба од ангажман на работници, но во местото каде што функционираат имаат потешкоти и да обезбедат потребен профил на работник. Од владата велат дека ова е една од многуте мерки за зголемувањето на вработеноста, која може да биде од корист за многу работници. Владата реализира поголем број на мерки, програми и проекти кои се насочени кон одредена популација, а кои што имаат за цел поттикнување на вработеноста. Ова е дел од таа поширока палета и има за цел да направи поврзување на оние невработени лица кои што имаат одреден профил, знаење и способности, но не можат да најдат вработување во местото каде што живеат, и оние работодавачи кои што имаат потреба од работници со определени знаење и вештини, определен профил, но во местото каде што действува работодавачот нема доволен фонд за пополнување на работните места, вели владиниот портпарол Александар Ѓоргиев. Огласот за оваа мерка е отворен и на него можат да аплицираат невработени лица и сите работодавци, кои ги исполнуваат условите и кои ќе поднесат пријава до работните клубови на Агенцијата за вработување. Минималната оддалеченост од населеното место на работодавачот до населено место на невработеното лице треба да изнесува 30 и повеќе километри. При тоа, оваа мерка не се однесува за вработување на лица кои од внатрешноста на државата би се вработиле во Скопје. Мерката не може да се користи од земјоделските предпријатија. Заради превенција од злоупотреби, лицата кои ќе се вработат преку оваа мерка треба да не биле вработени во истата фирма во предходните 2 години. Државата ќе додели еднократен надомест од 80.000 денари за невработеното лице, средства кои може да се користат како надомест за трошоци за кирија и транспортни трошоци за време траење на периодот на субвенционирање или пак за други потреби. И работодавачот ќе добие еднократна стимулација од 12.000 денари и ќе треба ново вработеното лице да го задржи во работен однос најмалку 12 месеци.
Огласот ќе биде отворен се до целосно пополнување на предвидениот број на вработување согласно оваа програма. Граѓаните и компаниите типко имаат судска пресуда за долг кон јавното предпријатие ИСАР. Деновиве ќе бидат посетени од вработени во јавното предпријатие за утврдување на терминот за плаќање на долговите. Нема да се толерираат должниците, велат од ИСАР, но разбирање ќе има за социјално загрозените категории. Од утре Штип ќе добие современ градски пазар. Јавното предпријатие ИСАР Штип тргна во наплата на неплатените сметки од страна на граѓаните и правните лица. Вкупниот долг кој Штипјани го имаат кон ИСАР изнесува 80 милиони денари, од кои 70 милиони се за период пред 2008 година и веќе се со судска пресуда, а 10 милиони се сеуште нетужени долгови. Штипските компании должат 10 милиони денари. На должниците ќе им биде даден рок за измирување на обврските, пошто ќе следи исклучување од водоводниот систем. Во акцијата за наплата на долговите ќе бидат иземени лицата во социјален ризик. Сите живееме во овој град, ја користиме водата, има граѓани кои што се несовесни и не си ги плаќаат своите сметки за вода. Ние како јавно предпријатие направивме повеќе преговори со тие, многу преговори со тие граѓани. Ги опоменувавме правописмено, ги пуштавме, ги утужувавме, ги пуштавме на извршител, меѓутоа не наидовме на некое разбирање, не наидовме на некој договор да постигнеме околу начинот на плаќање. Ја морам да ви кажам дека ние имаме 70 милиони денари утужени пари. И кога се наоѓаме во една ваква ситуација да мора да враќаме кредит, да мора да покриваме финансиски дупки од минатото, ние деновиве започнуваме, еве веќе од утре, со најнеблагодарната мерка исклучување од водоводниот систем. Со подобрена наплата на заостанатите долгови за вода, јавното предпријатие ИСАР ефикасно ќе ги реализира планираните проекти. Крупен проект кој утре ќе има својата завршница е реновирањето на градскиот пазар. Сите знаете дека од 89-та година од кога е изграден пазарот, не е удрен ниту еден клим во него. Беше запустен, значи тотално беше уништен. Еве сега 14 нови дукени има направено. Целиот пазар е покриен, долното плато, има нови тезги, ќе има освежување со вода, со распрскувачи, ќе биде осветлен, ќе работи до 22 часот на вечер. А за сите граѓани, сакам да најавам дека голем проблем е кога доаѓате на пазар да немате каде да се паркирате. Ние веќе како јавно предпријатие правиме и паркинг на горното плато за 70 возила. Така да граѓаните за еден час ќе може да се паркираат, на 10 метри е пазарот, новиот пазар, да се испазаруваат и додат. Верувате дека имаме голем интерес, како и за дуќаните, така и за тезгите. Деновиве се очекува надлежните да излезат со утврдена почетна цена за деловните објекти на градскиот пазар во Штип, после што ќе се одржи јавно надавање. Расте бројот на разводи во Македонија. За две децении два пати изголемен е бројот на разводи, а со тоа растат и проблемите во воспитувањето и едуцирањето на децата. Како и на кој начин училиштата може да помогнат во мудро надминување на предизвиците кои ги носи современото општество? Во современите општества бракот повеќе не ужива право на монопол. Ако во 1995 година имало 710 разведени бракови, во 2013 има 2045. За две децении бројот на разводи пораснал за два пати. Промените во брачните и семените односи имаат големо влијање на односите во семејството, а со тоа и врз правилниот развој на децата. Истражувањата покажале дека децата од разведени родители се ранлива категорија која почесто се соочува со психосоцијални, едукативни, воспитни, финансиски и други проблеми. Колку училиштето и наставниот кадар можат да помогнат во надминување на предизвиците кои ги носат современите тенденции во брачните и семените односи? Токму на таа и други теми поврзани со воспитувањето и образованието на децата се едуцираат стручните служби и наставниот кадар од основните училишта. Семејството е ставено на бедемот на голем број на предизвици. Во последните неколку децении се случуваат револуционерни, па би рекол дури драматични трансформации во брачните и во семејните односи. А во голем број на европски држави, па и во Македонија, постојано е во раз бројот на разведени бракови, се зголемува бројот на вонбрачни заедници, бројот на вонбрачно родени деца, глобална пандемија, семејното насилство, кое што се одразува негативно врз правилниот развој на
на децата. От тука целата нова специализирана едукација е, имајќи ги предвид новините кои што се предлагаат во македонското семејно законодавство преку изготвувањето на Граѓанскиот законник на Република Македонија, да се инкорпорираат одредбите од Конвенцијата за правата на детето, детето да го каже своето мислење, односно да има право да биде сослушано. Оваа денешна едукација е токму во таа цел да наставниот кадар уште од најмала возраст ги поттикнува децата и ги стимулира тие да го искажат своето мислење сегаш кога е во прашање нивната личност, нивните права и интереси. Овие обуки кои ги организира Општина Виница се во насока на надминување на последиците од неодамнешните протести кои се случија во Виница заради донесената одлука за ротација на смените, а кои значително ја нарушија соработката во училиштата. Топлото време ги раздвижи влечугите. Две змии отровници за само три дена се фатени во паркот во така нареченото Билско мало во Кочани. Местото каде што се фатени е доста прометно и секојдневно си играат деца. За среќа не се случил немил настан, но родителите исплашени велат дека нема веќе да ги пуштаат децата да си играат. Оти се плашат дека има и други змии во тој дел од градот. Апелираат до комуналното јавно предпријатие Водовод за поредовно косење на тревата. За три дена фатени две змии отровници во паркот кај така нареченото Белско мало во Кочани. Делчо Јованов, жител на улицата 1 мај во Кочани, првата змија што ја фатил пред само три дена ја отепал, а втората ја фатил жива и ја ставил во голема флаша. Околу змијата имало деца кои секојдневно си играат во паркот, но за среќа не каснала никого. Доста се вознемириле и случајно присутните родители, кои кажале дека веќе нема да ги пуштаат децата да си играат во паркот, од причина што се сомневаат дека отровниците ги има во овој дел од градот. Само што се паркираа со колата пред вратата и завртев се, не ја виде ништо. И на 2-3 чекора тука гледам, она веќе кај мене у дворот сака да улава. И одма реагирав се на стапче, фанафија, шишето го на брзина наедев и ја сместив у шишето без да ја повредам и она да ме повреде мене. Да, а претходната? Претходната директно ја утепав. Цело мало се собра, дури си сите чудеа, изненадени од околината дека се оваа змија наоѓа сега. Значи, оваа змија не треба да биде таму, треба да биде на далечина, барем 3 км од градот надвор. Кај нас у малото имаме доста маленки дечиња на возраст да речеме од 3 години до 10 години кои си играат у парко и стварно е лошо. Не дај Боже, не посакувам да се случи некој немил настан. Со цел да не се случи нешто непосакувано, Јованов апелираше до комуналното јавно предпријатие Водовод да се искоси тревата во паркот за да не се кријат опасните отровници во неа. Инаку, што се однесува до фатената змија, станува збор за отровната шарка, тврдат познавачите. Се работи за шарка или пепелянка или пепеланица, како е нашиот народ вика. Тоа е воредно отровна змија, една од најотровните у Македонија. А за несреќа ние у нашиот крај имаме три отровници. Шарката или пепелянката, оскокот и коштрицата или како нашите луѓе во Соговијата викат коштерица. Отровот на шарката е изузетно опасен затоа што ја парализира плочата, односно органите за дишање, но колку унесреќени од брзо не биде прифатен и не биде и не добие серум, може да дојде и до тровење на крвта, може да дојде и до смрт. Познавачите апелираат посебно да внимаваат оние што берат печурки, лековити билки или децата што си играат во неокосени треви. Инаку, топлото време е причина плюс да се раздвижат влечугите. Лекарите потврдуваат дека април, мај и јуни се трите месеци од годината кога има најмногу каснувања од змии. Денес официјално започна 31-то издание на фестивалот на забавна музика Макфест. Макфестовското знаме беше кренато на старата локација. По вечерашната прва Макфестовска вечер, Штипи во следните два дена ќе живее во духот на забавите предпознатливи за Макфест. Вечерва почнува 31-то издание на фестивалот на забавна музика Макфест во три фестивалски вечери. Од денес до сабота за главната награда ќе се надпреваруваат 23 домашни и 7 странски изведувачи.
Возбудени сме сите за каков ќе ни биде почетокот. Ние се надеваме дека целиот труд што го вложивме во изминатите 6 месеци ќе ни се исплати психички, никако на друг начин. Оваа година организаторите на Макфест подготвиа и CD, каде што ги има сите песни од изведувачите. Морам да истакнам дека после 2 години издадовме и CD. Еве го CD-то пред нас, во едно многу убаво интересно издание. Внатре ги има сите податоци за сите пејачи, автори и така натаму и сите оние што се во организационниот одбор на фестивалот. И има две CD-а од двете вечери и од двете полуфинални вечери. Гласањето ќе биде во тројна комбинација, телевоутинг, гласови од пејачите и гласање на стручното жири. Секој пејач ќе добие свој лист со список од песните кои се изведуваат таа вечер, освен со неговата песна. И треба да заокружи три песни кои највеќе му се допаѓа. Телевоутингот си е телевоутинг, ќе ги добиеме гласовите од таму. Од жирито исто ќе ги добиеме гласовите и кога ќе ги собереме сите, ќе имаме единствена бројка. Ќе ги претвориме во евровизиски систем. 31-то издание е со меѓународен карактер, поради учество на 7 странски интерпретатори. I'm going to perform The Unknown. Ова е моја прва песна по завршувањето на The Voice музичкото шоу во Германија. Јас сум една од авторите на композицијата The Unknown со која овде ќе се представам и на која работев со продуцентски тим од Берлин. Ми се допаѓа храната, луѓето, атмосферата е одлична како и времето, затоа што во Германија вообичаено е облачно. Многу сум благодарна што добив покана од Макфест. Super cool and the music is great. Освојувачот на првото место ќе добие парична награда од 10.000 евра, второ место 7.500 евра, додека трето наградената композиција ќе биде наградена со 5.000 евра. Водител на фестивалот ќе биде Димитар Атанасовски. Утре во Делчево започнува петтиот интернационален фестивал за модерни танци и балет Балканот пее и игра во организација на Домот на културата Никола Јонков Апцаров. Во трите фестивалски дена на сцената ќе настапат балетски групи од Словенија и локални исполнители како изведувачи од делчевските училишта. По пети пат Делчево ќе биде домакин на интернационалниот фестивал на модерни танци и балет Балканот пее игра. Годинава гостите од Словенија ќе бидат главните учесници на овој тридневен модерен музички перформанс во Делчево. За ова година содржински и концепцијски малку поразлично од претходните години. Чест и задоволство е оваа година што на овој фестивал ќе учествува група за модерни танци и балет од основното училиште Вранско, Република Словенија. И во трите фестивалски денови ова танцова формација ќе учествува на трите фестивалски случувања. Голема афирмација годинава ќе им се даде на локални исполнители, изведувачи и ученици од делчевските училишта. Фестивалот ќе започне на 3 јуни во 16 часот во основното училиште Ванчо Прке од Делчево. И се надевам дека со учеството на учесниците од основните и средното училиште на еден начин ќе се афирмираат овие солисти и пејачи. Фестивалот ќе продолжи на 4 јуни со почеток во 13 часот на летната сцена пред спомен домот Асно и исто така на ова второ фестивалско случување ќе учествуваат исто така гостите од Словенија, потоа фолклорната група Вапцаров при Центарот за култура и учесници од средните и основното училиште од Делчево. Третиот фестивалски ден ќе се случува во 11 часот во спомен домот Асно, со исто така со учесници од основните и средните училишта, фолклорната група Вапцаров и гостите од Словенија. Организатори годинава на петиот интернационален фестивал Балканот пее игра во Делчево ќе биде Националната установа Центар за култура Никола Јонков Апцаров.
Голем број на стоки и услуги поскапуваат од денес во Грција поради зголемувањето на данокот на додадена вредност од 23 на 24%. Зголемувањето на ДДВ ќе се случи кај телекомуникациите, храната, обувките, електричните апарати, горивата, рестораните, патарината и други сфери, пишуваат грчките вестници. Се зголемуваат исто така таксите за интернет и кабелска телевизија, а се очекува поскапување на акцизните стоки како цигари и алкохол. Заедно со тоа отпаѓаат специјалните даночни повластувања за островите. Од овие зголемувања владата планира да собере околу 2 милиарди евра. Тие беа договорени со меѓународните кредитори во замена за доделување на финансиска помош. Катастрофални поплави се случија во Јужна Германија. 5 жртви зеде стихијата во Долна Баварија, еден од 7 административни окрузи во Сојузната покрајина. Таму е прогласена и воредна состојба. Нуркачи пронашле тројца од загинатите во преплавена со вода стамбена зграда во градот Зимбахамин. Улиците во многу градови во регионот се поплавени од над 1 метар вода. Автомобили, дрвја и мебел се однесени од течението. Поради постојаните поројни дождови без струја се близу 10.000 домакинства. Пред неколку дена други 4 лица загинаа во поплави во Баден-Вертемберг. Поради поплавите критична е ситуацијата и во многу области на Австрија и Франција. Кинеските компании размислуваат за инвестиции во луксузни имоти, аеродром и рудник во Бугарија, а вкупната сума може да достигне над 2 милиарди евра. Бугарија има потреба од зголемување на странските директни инвестиции, кои опаднаа на околу 1 до 1,6 милиарди евра годишно, откако светската финансиска криза во 2008 и 2009 година стави крај на бумот во градежништвото и недвижниот имот. Според експертите, кинезите се одлучуваат за Бугарија, бидејќи имаат долгорочно стратешко размислување и ја оценуваат геополитичката ситуација во земјата. За да биде привлечен кинески капитал, Бугарија треба да структурира проекти над 100 милиони евра. Покрај професионалниот бокс кој влегува во програмата на Олимписките игри во Рио, за следната Олимпијада во Токио во 2020 година, во Олимпиското семејство ќе се приклучат уште 5 спортови. Извршниот одбор на Меѓународниот Олимписки комитет на состанокот во Лозана предложи покрај комбинацијата од бейсбол и софтбол, во Олимписката програма да се приклучат уште 4 други спортови – сурфање, карате, спортско искачување и скейтбординг. Конечната одлука по предлогот ќе биде донесена на Генералното собрание на Олимпискиот комитет, што ќе се одржи во август годинава во Рио, во пресрет на Олимписките игри. Извршниот одбор едногласно ја донесе одлуката овие 5 спортови да се приклучат во Олимписката програма. Бейсболот и софтболот се следат многу во Јапонија, а каратето има долга традиција. Спортското искачување е спорт кој станува се популарен во Европа. Скейтбордот е посебно привлечен за младите, а сурфањето ќе биде целосно нова култура за Олимписките игри, истакна потпредседателот на Олимпискиот комитет. Реномираната Северноамериканска граплинг асоциација на 10-годишниот Кристијан Кико Воденски му донесе нова титула. Тој се надпреваруваше во категоријата за деца до 25 килограми на правенството кое се одржа во германскиот град Лимбург и ги победи неговите противници Станислав Чаци и Алексей, со што кон неговите досегашни појаси придоради уште два во категориите ги и ноги. Новото признание од Северноамериканската асоциација доаѓа само неколку недели откако предходно 10-годишниот Кико славеше и во категориите до 30 и 35 килограми, со што се квалификуваше за светското YFMC првенство, кое од 14 до 16 октомври ќе се одржи во Манчестер, Англија. Ова беа сите содржини за ово издание на Дневникот на Канал Плус Телевизија. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер со програмата на Канал Плус Телевизија.